Еве, се наоѓаме период каде што раногринарското производство во југоисточниот дел на државава е во полн ек, каде што и првите раногринарски култури, кои што се поотпорни на ниски температури, веќе се на стално место, пред се тука мислам на зелката, но ова е период каде што голем број на земјоделски производители веќе започнаа со подготовка, некаде садење, а некаде има и поникнување на другите раногренадски култури кои што спаѓаат во групата на топлолюбиви растенија. Пред се тука се мисли на пиперката, раната пиперка, раниот домат, па еве и краставицата, кој што во последните години, за жал, се помалку и помалку се одгледува, односно се помалку е застапена во нашите пластеници, односно оранжерии. Нормално, разликата меѓу температурите треба да е поизразена во текот на денот и во текот на ноќта, односно во текот на денот таа може да биде 3 до 5 степени Целзиусови повисока отколку во текот на ноќта. Ова го напоменувам затоа што голем број на производители кои што сега имаат расад од пипер, домат, па може и покасно или сега и на краставици, кај што имаат регулирана температура со термостат и така натаму, не прават разлика на дневната и ноќната температура, односно навечер растенијата ги изложуваат исто така на повисоки температури. Значи, за да нормално растенијата да преминат во фаза на дишење, односно во мирување, еден вид релативно мирување навечер, треба температурата да се движи околу 15 до 17 степени Целзиусови, а во текот на денот, кога времето е, пример, сончево, може да достигне и до 30 степени, но кога е облачно, препорачливо е да се отворат леите и нормално температурата да се одржува со дополнително затоплување на некои си околу 20 степени Целзиусови.